Центарот за меѓународна соработка при Штипскиот универзитет денеска организираше отворен ден за студентите кои сакаа да се запознаат со Еразмус Плус програмата. Сања Стефановска од Центарот за меѓународна соработка вели дека конкурсот е распишан и ќе трае до 20 октомври, а студентите ќе можат еден семестар да поминат на некој од 160 универзитети во Европа со кои имаат подпишано договори за студентска размена. Конкурсот е распишан за 60 студенти за студии и 30 места за студентска пракса. Ќе напоменам дека ние веќе 2 години како секој семестар го распишуваме Еразмус Плус конкурсот, тоа значи доколку има интерес и доколку студентите сакаат да бидат дел од оваа програма, таа бројка секој година ќе се зголемува, ние ќе прицираме за нови места. Студентот Стефан Постолов од Електротехничкиот факултет денеска пред студентите од повеќето факултети го сподели своето искуство од Еразмус Плус програмата, кој еден семестар студирал на Универзитетот во Картагена во Шпанија. Значи, Еразмус Плус искуството беше едно искуство кое што на мене ми овозможи да стекнам нови пријатели, многу нови колеги, да работам на проекти и да студирам на нов начин на студии, кој што не ми беше можеби овозможен овде, да посетам многу лаборатории, многу клучни работи за моето студирање, да се надоградам како личност и да ги проширам моите хоризонти. На денешниот отворен ден, кој е насловен Еразмус Плус, со освежување студентите од Штипскиот универзитет ги добија сите потребни информации како да аплицираат за оваа програма.